Културните настани Гевгелиско културно лето, што се одржува во организација на јавните општински установи од Гевгелија, Дом на култура Македонија, Пионерскиот дом и Библиотеката Гоце Делчев, продолжуваат со своите програмски активности и наредната недела. Во вторник на 12 јули на ракометното игралиште Партизан, танцовото студио за хип-хоп и модерни танци Мистик ќе се претстави со кореографии во целина насловена Летно шоу. Следниот ден на 13 јули на летната тераса Аполонија ќе биде отворена завршната изложба на колонијата Аполонија 2022 година. На колонијата ќе бидат застапени ликовни дела на уметници од Гевгелија и други градови од државата. Тие изминатиот период твореа во рамки на оваа колонија. Истиот ден пред платото на библиотеката со почеток во 20 часот, во Гевгелија ќе биде одбележана 75 годишнината на Друштвото на писатели на Македонија. На настанот ќе се обрати претседателството на ДПМ, а неколку членови ќе се претстават со читање поезија. Во четврток, програмата за втората недела од Гевгелиско културно лето ќе заврши со изложба на традиционални носии со живи скулптури. Изложбата е со наслов Колоритот на традицијата. Оваа изложба ќе биде отворена во 21 часот на платото пред Народниот театар. Таму ќе бидат претставени традиционални носии за социјален статус девојка од повеќе етнички предели, како од Скопска Црна Гора, Скопска Блатија, Мијаци Азот, Мегленски Власи, Дурачка Река, Охридско поле и Голо Брдо.